Симона Иванова е најдобрата средношколка во Македонија кога е во прашање македонскиот јазик. Ова признание ученичката од Штипската гимназија „Славчо Стојменски“ го доби на неодамна одржаниот државен натпревар по македонски јазик во Велес. Пред се значи мотивација, инспирација за понатаму да продолжам. Не претставува крај ова за моите успеси. Се надевам дека и наредните години ќе се стекнам со уште поголеми успеси. Задоволството од освоеното високо признание помеѓу стотината учесници од сите средни училишта во државата не го криеше нејзиниот ментор, професорот по македонски јазик, доцент доктор Весна Кожинкова. Оваа награда претставува само низата од награди кои нашето училиште ги доби во оваа учебна година, а тоа секако се должи на професионалниот тим и грижата на нас, наставниците, за високите успеси на нашите ученици. Со последното признание, Штипската гимназија уште еднаш го потврди високиот квалитет на своите ученици кога е во прашање нивната наобразба. Годинава за оваа средношколска институција е мошне плодна. Голем број на останати високи признанија од државен ранг од повеќе области се во сопственост на нејзините ученици. Во меѓувреме, училишната компанија „Метех“ од Кочанското средноопштинско училиште „Ѓошо Викентиев“ го освои првото место во областа на иновациите за средношколски компании на Македонија. Паметна кутија за апчиња е нивната иновација. Оваа идеја дојде од реалниот проблем со кој се соочуваат стално постарите лица и нивните деца кои се грижат за нив, за тоа редовно да ги конзумираат лекарствата. Ова признание на Кочанската средношколска компанија и обезбеди учество на претстојниот меѓународен натпревар во областа на иновациите, што наскоро ќе се одржи во Франција.